Во овој пат во функција на представникот Фокус, Младен Чадиковски ќе ја додели наградата на Цуне. Кажете ни повеќе за летниот кампа, после и за оваа награда. Така. Значи се работи за проект во рамки на Институт за човекови права. Името на проектот, како што и сами така го најавивте, е Чувар на демократијата, истражувачко новинарство Чувар на демократијата и човековите права. Во рамки на тој проект се разработуваат 4 модули кои што бевме вклучени 250 студенти од различни универзитети во Македонија. Потоа тие 250 одлучија 11 беа избрани за да ја продолжат летната школа. Тие 11 тројца беа избрани како најдобри истории, меѓу кои се најди мојата истражувачка историја како една од најдобрите истражувачки новинарски истории. Темата која што е работа беше прилично комплексна и е социјална тема. Се работи за рани и присилни детски бракови, поврзана со проблематиката во образовниот процес. Во принцип, истражувањето работа на 4 месеци, кое што бараше мако трпност и се разбира на временост и доследност до копање, до информациите кои што и те како беа прилично тешки да се добијат истите. Особено кога се работеше државни институции. Кажете ни, што значи за еден млад новинар ваква награда? Па мислам дека секој новинар, без разлика дали е млад или е повозрасен новинар, би ја посакал една таква награда која што ја доделуваат едни институции кои што и текако имаат особена роља во општеството. Така да ми значи секако самата награда и се разбира е добар почеток за еден млад новинар кој што и текако почнува со истражувачки истории кои што се сршта на самото новинарство. Спомна и дека 11 луѓе ќе бидат пренасочени во неколку медиуми да работат како волонтери или нешто повеќе за тоа. 11 студенти, односно млади новинари кои што беа избрани, кои што го завршија модул, кои што ги завршија 4 модули, беа избрани да ќе извршуваат пракса во 3 познати медиуми како што се Телма, Нова ТВ и заедно со Фокус. Тројца од нив ќе одат во Фокус, останатите тројца ќе ја завршуваат својата пракса во останатите медиуми. Вкупно 11, од кои само по тројца ќе бидат избрани да ја вршат својата пракса во одреден медиум. Дали вие ќе бидете дел од тоа? Да, значи вклучително со тоа што ја добив наградата, ќе вршам праксата во медиумот Фокус.